Чиста и бистра вода, незагадена и во ненарушен природен амбиент. Ние не сме навикнати вака да ја гледаме пчинја, затоа што од почетокот на незиното течение во Србија, па се до незиниот влив во реката Вардар, таа доживува многу пресврти во незиното течение. Долга 135 километри, пчинја е позната по својата сила да ги излаби карпестите пределини с кои се пробива незиното корито со милениуми. Сведоци за таа сила се клисурите кои, освен маркантен релјеф, нудат и геолошки информации преку кои учиме за минатото на нашата планета. Непосредно по зачетокот на реката Пчинја, во градчето Трговиште во Србија, каде двете реки Козједолска и Трипушница ги спојуваат своите сили да ја создадат една од најчистите реки во државата, се наоѓа локалитетот Вражји камен. Прикасот с каменети ѓаволи со скршени рогови, како чувари надвиснале над долината на Пчинја. Вака локалното население ги опишува овие фигури со висина од 60 метри кои Пчинја со своето течение и силна ерозија за навек ги оставила на релјефот. Освен како вредно културно подрачје, Вражји камен се води како значајно геолошко наследство на Србија, а во 2018 година е започната постапка за заштита на овој локалитет како споменик на природата. Ендемични и реликтни видови растенија, заштитени видови птици и габи и специфични геолошки појави се причините поради кои текот на реката Пчинја во Србија е заштитено подрачје со посебни природни вредности. Под името Долина Пчинје, понатамошниот тек на реката Пчинја во Србија е заштитена како подрачје со посебни природни вредности. Главна карактеристика на ова подрачје е неговото регионално, но и светско значење како подрачје на кое се наоѓаат значајни популации на ретки видови растенија и ретки загрозени видови птици. Во неговите граници се наоѓа и манастирот Свети Прохор Пчински, со што подрачјето се здобива и со културно, но и со историско значење. Со него управува Вранската епархија и веќе 30 години се грижи за унапредување на значајните природни одлики. Во последната декада се работи на проширување на границите на долина Пчинје и припојување на горниот тек на реката кон подрачјето за заштита. Доколку тоа се случи, целиот тек на Пчинја во Србија би бил заштитен, но оттаму, штом ја премине границата и влезе во Македонија, приказната за Пчинја е сосема поинаква. Ако го преминам другиот брег на реката Пчинја, јас нема да излезам само од територијата на Република Србија, туку ќе излезам и од заштитеното подрачје наречено Долина Пчинја. Во Македонија, иако ова подрачје има истите природни вредности, тоа сепак не е заштитено, туку напротив, оставено е на забот на времето и на раката на човекот. Доколку се заштити македонскиот дел од реката Пчинја во целост, би можело ова подрачје да стане првото прекогранично речно заштитено подрачје во регионот. А за да се случи тоа, има бројни аргументи. Има многу вредни делови и од научен и од секаков друг аспект едукативен, кои што би требало да останат во некаква изворна форма, да не се нарушат. Клисурата кај Пелинце, почетната клисура на влезот во на територијата на Македонија, Бислимска клисура овдека на вистина вреди, има елементи за заштита. Понатаму би ги спомнал базалтните плочи кај што имало на вистина мощне карактеристичен типичен вулканизам и секако Бадарска клисура пред вливот на Пчинја во реката Вардар, тие се можеби некои на вистина делови кои што заслужуваат заштита. Станува збор за така наречена варовничка оаза, мал простор од релативно чисти варовници со јурска старост некаде околу скоро 200 милиони години. Значи, многу интересен простор, каде што геовредностите се високо изразени, меѓутоа исто така и биовредностите овдека. И заради тоа нешто, уште таму некаде во почетокот на 90-тите години, постоеш, односно, јас поставив една идеја да овој простор биде заштитен. Првин проучен колку што може, а понатаму и заштитен, затоа што на вистина има
исто така огромен број на остатоци, фосилни остатоци од растени и така натаму, кои што се многу интересни. И кои што исто така би требало да бидат заштитени, затоа што луѓето обично не знаат дека тоа е уникатна вредност, затоа што ни покажува, пак ја велам, каква била геолошката историја, пример, пред 7-8-10 милиони години на овие простори. Идејата за целосна заштита на реката Пчинја не е беспредметна. Помеѓу долината на реката Пчинја во Србија и Купановскиот регион се наоѓа Бислимската клисура. Единственото парче мозаик кое недостасува за комплетна заштита на истата. Подолу, потекот на реката Пчинја, таа се стеснува во грандиозната Бислимска клисура. Една од фасцинациите на професорот Милевски според чии истражувања е ретко атрактивна локација во Кумановскиот регион. Тој веќе со години се бори за нејзина заштита. И покрај тоа што е мала површина, се уште предстојат уште многу работи за да биде комплетно доистражено, за да се види, може всушност оваа клисура може да биде една од оние кои што ќе покаже каква била геолошката еволуција на целиот овој простор. Не само овдека во североисточниот дел на државата, меѓутоа и ни цела Македонија. Како сукцесивно реките се секувале, во кој период и што може да очекуваме понатаму. Какви биле климатските промени порано, какви може да очекуваме да бидат понатаму. Навистина има огромно и научно и реков едукативно значење кое што треба и тоа нешто да биде презентирано, значи, во однос на значењето на Бислимска клисура. Ние планираме грото од активностите, се надевам дека ќе ги завршиме во ова и следната 2023 година и сме оптимисти дека можеби до крајот на 2023 година може да очекуваме да добие некаков законски статус на заштита Бислимската клисура. Причините за заштита на овој дел од течението на Пчинја ги потврдуваат истражувањата. Но жителите на околните места создаваат причини за загрозување на тие природни вредности. Реката Кумановка во Пчинја внесува нова вода, но и огромна количина на штетни материи и ѓубре. Оттука, првокласната чистина на Пчинја, утврдена во Србија, овде за секогаш се губи. Долниот тек на Пчинја, кој поминува низ Катлановскиот предел, е пространство со значајни природни вредности. Тој содржи карпи од различни ери, палеозоик, јура, седо миоценот. Оваа геолошка еволуција помогнала да се создадат вредни термални води, кои денес се користат за лекување. Структурата на карпите исто така е плодна со почва за исклучиво вредни и убави растителни видови. Клисурата на реката Пчинја представува многу значен ботанички простор, кој што би можеле да го сведеме на три значајни специфики. Прво, дека е простор каде што се среќаат бројни реликтни видови со терцијерно потекло, односно представува еден рефугиум на старата терцијерна флора. Второ, тоа е простор од територијата на Македонија каде што се одвиваат современи специјски процеси, односно простор каде што се одвиваат нови процеси на специјација, односно на формирање на нови растителни видови. И трето, овој дел од територијата на Македонија представува дел од познатиот фитогеографски коридор на реката Вардар и нејзините притоки преку кои што се одвиваат миграции на различни растителни видови со медитеранско, односно субмедитеранско потекло кон внатрешноста на територијата на Македонија. Целата територија на Македонија изобилува со бројни ендемични растителни форми
нивниот број изнесува околу 100, значи ендемити кои што се исклучително врзани за територијата на Македонија. Дел од нив се присутни и во на овој простор. Тука зборуваме за стеноендемични видови, видови со многу ограничено распространување, исклучиво присутни само во клисурата на пчиња. Овие природни вредности биле причина за Катланово повеќе од 30 години да ужива статус на подрачје под заштита. Од прогласувањето па до сега, речиси ништо не е превземено во насока на негово унапредување. Туку напротив, потребите на човекот целосно го измениле изгледот на ова подрачје. Заштитеното подрачје Катлановски предел се наоѓа на територијата на општина Петрец, во кој влегуваат повеќе населени места. Поради се поголемата и интензивна изградба на инфраструктурни објекти, на објекти кои што се наменети за сообраќај автопатишта, објекти кои што се наменети за домување или за станување на местните жители, односно за изградба на објекти кои што се во функција на туризам или угостителство, во изградба на бензинските пумпи, се пристапи кон изработка на ревалоризација, односно повторно вреднување на ова веќе деградирано заштитено подрачје Катлановски предел. Со постоечката одлука е површина која што ги зафаќа сите катастарски општини на сите населени места. Тоа е огромен простор кој што реално не може и да се заштити, не може ни да се даде под управување на сите оние кои што сакаат да учествуваат, односно да работат, не може да се изврши комплетно или да се врши подетално анализа или спроведување на законските обврски. Од тие причини побарано е да се намали површината на овој Катлановски предел. Ова би значило дека Катлановскиот предел би изгубил речиси половина од својата претходна територија и новите граници би ги офатиле централните делови на досегашната заштита во околината на Бадарската клисура. Наблюдувана од значајните живеалишта од редкиот вид фоја, но и кастелот, кој сведочи за богатата историја покрајнеа, пчиња тече кон својата неизвестна иднина. Со каков статус ќе ја дочекаат идните генерации? Статусот на заштита не значи на вистина заштитено природно подрачје, а затоа најдобар доказ кај нас е долното течение на реката Пчиња. Доколку ова подрачје биде на вистина заштитено по примерот на Србија, тоа би значило првото речно прекугранично заштитено подрачје. Но за жал, ние се уште сме далеко од таа идеја.